Викендов, судбоносното да, го каже и актерот на Солза и Смеја Душан Кузевски во ресторан Гламур пред многобројните пријатели, колеги, соработници, роднини, дуле и избраничката на неговото срце Кристина, својата љубов ја заокружија со брак, а нашата екипа беше присутна на лице место да ги сними сите прекрасни, романтични мигови. Добро вечер, Тера телевизија, добро дојдовте на мојата свадба, Душан и Кристина во ресторан Гламур. Вечерва се забавуваме, максимум што можеме. Поздрав до Неда Маретич, коле. Епа пази мало, не можеш сега. Вау! Благодарам. Ова е мојата почитувана сестра Ивана. Да видиме што ќе изјави за Тера телевизија во врска со мојата свадба. Се сеќаваме феноменално, го желивме единственото машко во фамилијата да ни ја продолжи, да ни го продолжи през името, ама да невестата го задржа незиното. Ама се сеќаваме феноменално. Меѓу највеселите гости беа секако членовите на Солза и Смеја, кои ги искажаа своите честитки пред нашата камера. Среќен брак, Дуле и Тина, ви посакувам се најдобро, вечни да сте и до година на крштевки. Среќен брак на Дуле и Тина, се најубаво во животот и за навек. И до година на крштевки. Знам дека вечерава Дуле скрши многу женски срца, така ни беше миленик во Солза и Смеја. Сепак му посакувам многу среќен живот на двата со Тина, многу убави заеднички моменти натаму и се радувам дека уште многу вакви убави моменти заедно ќе доживееме како група, ќе има журки понатаму, се бериме за деца, за внуци, за се. Така, со среќа на моите младите. Сигурно се сеќавате дека Дуле ја побара раката на својата избраничка токму пред нашата камера и пред сите присутни на представата минатата година во античкиот локалитет Хераклеја. Тера телевизија им посакува на Душан и Кристина годините кои се пред нив да ги поминуваат со многу љубов.